Добар ден. Прво информативно издание на вестите за денес. Почнуваме веднаш по кратката најава на делот содржините. Кривични пријави за работија 4 лица, од кои еден вработен во МВР, кој често имал контакти со тимот на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева и министерот Оливер Спасовски. Слободни, фер и демократски избори може да има и ќе има. Граѓаните на Република Македонија го заслужуваат тоа, истакна членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН Илија Димовски. Директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија Владко Поповски оствари средба со први штипјани на која ги запозна со активните мерки за вработување за 2016-та. На недоличен начин се обраќале обвинителите подредени на Катица Јанева кон лицата повикани на разговор. Надвор од секаква процедура пропишана со закон, крајно пристрасно и политички, овластените соработници на Катица Јанева во недостаток на докази вршеле брутални притисоци за да изнудат изјави и искази кои не кореспондираат со фактичката состојба, пишува порталот Курир. Спротивно на законот, членови на тимот на Катица Јанева се јавувале на приватни телефони и испраќале пораки, повикувајќи лица во ресторани или на паркинзи. На едно од повиканите лица дури е нуден и подкуп за да даде исказ во согласност со насоките кои ги добиле од нивната предпоставена. Ваквите незаконски дејствија резултираа со две кривични пријави. Првата по службена должност против вработен во МВР заради незаконско влијание врз сведоци, поднесена против вработен во МВР кој имал чести контакти со тимот на Катица Јанева и Оливер Спасовски. Вработениот кој изминатиот период беше неочекувано унапреден од Спасовски, се обидел со пари да го подмети повиканото лице да биде сведок на Катица Јанева. Втората кривична пријава е поднесена против тројца обвинители од тимот на Јанева, поради малтретирање во вршење на службата, по член 143 од Кривичниот законик. Деновиве медиумите пренесува дека специјалниот јавен обвинител Катица Јанева и лидерот на СДСМ Зоран Заев имале средба надвор од Скопје и го договориле мастер планот за одложување на изборите. Истиот, според објавените информации, требало да се реализира пред посетата на Хан и да кулминира со провокации, упади по домови и други незаконски дејствија. Како што се скусувале роковите дадени од Заев и како што растал притисокот кој лидерот на СДСМ во континуитет го вршел, од една страна така се зголемувала и агресивноста на тимот на Катица Јанева од друга страна, бидејќи биле соочени со фактите дека нема ниту предмети, ниту пак постојат аргументи за покренување на каква било постапка. Инаку, од понеделник, Министерството за внатрешни работи ќе и го даде дополнителното обезбедување што специјалната јавна обвинителка го побара неделава, велат за мета од кабинетот на Јанева. Јанева побара засилено обезбедување за неа и за обвинителите од незиниот тим, еден ден по обраќањето на председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, во кое тој остро ја нападна. За понеделник, како што информираат од специјалното јавно обвинителство за мета, е закажана и седницата на Советот на јавни обвинители, на која ќе присуствува и Јанева и ќе даде одговор на прашањето околу отстранувањето на двете обвинителки од незиниот тим. Слободни, фер и демократски избори може да има и ќе има. Граѓаните на Република Македонија го заслужуваат тоа и СДСМ не смее повеќе да бега од одговорноста, истакна на пресконференција членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН Илија Димовски. СДСМ ја има контролата врз Министерството за внатрешни работи и доминантно врз Државната изборна комисија, двете најодговорни институции за спроведување на изборниот процес, рече Димовски. Посочи дека не станува збор за никаква еднострана одлука за распуштање на собранието, бидејќи договорот од јуни и јули, на кој е подпишан лично Заев, предвидува избори на 24 април 2016-та. Дополнително, собранието со гласовите на сите партии, вклучително и на СДСМ, го донесе изборниот закон, во кој е дефиниран изборниот датум токму за 24 април 2016-та година, истакна Димовски.
Агенцијата за вработување денес во општина Пробишти поствари средба со невработените граѓани кои може да ги скористат бенефитите од мерката за вработување на повозрасни лица. Денешниот настан во Пробишти е во работна агенда на Агенцијата за вработување за појаснување на сите детали на активните мерки за вработување. Дали со нашите мерки, програми и начата работа ги задоволиме нивните потреби, значи дали сме го погодиле таргетот, дали сме утнале некаде. Дали соодветно нашите вработени во кантите центри ги представуваат мерките, отворени се со соработка, не се со соработка. Едноставно да размениме искуства, бидејќи кој генерален директор на агенцијата мора да видам каде се функционира, да видам да она што не чини, го отстраниме, она што треба да се подобри, да го подобриме, или па да направиме некоја нова мерка, некој нов начин на постапување со тоа што сите би биле задоволни. Една кратка презентација држиме за активните мерки што ги имаме за оваа година, за системот како функционира, значи нашиот онлайн систем, каде што има многу информации, многу можности. Граѓаните се заинтересирани од новите мерки на владата. Ги плаше старосната граница, но никогаш не е доцна. Секој може да основа свој бизнис, вели Поповски. Средба и преглед на активните мерки и програми за вработување и услугите на пазарот, директорот на Агенцијата за вработување Владо Поповски имаше и со бизнис секторот во Пробишти. Паралелно со невработените, значи работиме со работодавците, едноставно и од нив не интересираат нивните предлози, сугестии, критики, бидејќи критиката е најдобар учител за секоја институција. Колку повеќе критики, значи тие се добронамерни во секој случај. Новите мерки на Агенцијата за вработување најчесто се интерес за работодавачите. Подесување на критериумите, начинот на постапување, условите за постапување во тие мерки, така да јас веќе за 2017 планираме микротаргетирање. Не цела Македонија, ќе видиме неколку општини како првични, да кажеме, субјекти со кои што ќе пилотираме. Се надам дека 2018 ќе почнеме со вистинско локално микротаргетирање. Значи, она што функционира некоја мерка во некоја општина со некои посебни критериуми, да биде за таа општина, а тоа што не функционира да не го представуваме таа општина. Па да ги видиме мерките кои ги предлага владата за вработување на млади лица. Па за овие активности што за млади вработување да видиме, за програмата што ќе ноди. Од сегашните мерки сме задоволни. За неполн месец опожарен и уништени се над десетина нови пластични контейнери на јавното предпријатие ИСР. Најчеста причина која доведува до опожарување на контейнерите е сврлање на запалени предмети и материи, како и недоизгасната жар пепел од печките на дрва од страна на несовестни граѓани. Контейнерите наши се комплетно уништени. Значи имаме досега барем десетина контейнери уништени и изгорено. Би ги замолил апел до граѓаните кога пепелта ќе ја фрлат да гледат во неа да нема жар, значи комплетно да биде изгаснат жарот што е во пепелта, како би можеле ние редовно да работиме и да ги имаме доволен број на садови за она што ни е потребно за работа. Штетата која трпи јавното предпријатие ИСР со тоа и општината од уништување на овие јавни добра е голема. Цената на еден пластичен контейнер е околу 15.000 денари. Секој опожарен контейнер на време одстранен од местото и заменет со друг со цел граѓаните непречено да го фрлат отпадот на соодветно место, а јавното предпријатие истиот да го празни и депонира. Општина Пробишти со средства од ИПА програмата аплицираше со два проекти. Аплициравме со еден проект кој што се однесува на реконструкција, односно адаптација на домна култура, односно планираме да го правиме таа зграда да биде реконструирана и да биде општинска зграда. А другиот проект по кој што аплициравме е во делот на културата и е изградба на музејот за ретки минерали, односно до изградба, затоа што ние веќе како општина ги имаме поставено темелите на истиот и сега да користиме средства да го доизградиме. Инаку од општината имаат право да аплицираат и невладени организации, училишта и градинки. За сега само Домот на културата Злетовски рудар аплицираше со два проекти. Едниот проект се однесува на внатрешната реконструкција, односно внатрешно интериерно уредување на киносалата. Комплетна промена на прозорци, врати, седишта, бина, доуредување, плафони и така натаму. И едниот проект се однесува во делот на повеќе меки мерки, така ќе кажам, и набавка на опрема. Детската градинка Гоце Делчев аплицираше со продолжение на веќе првиот проект кој што го има добиено. Е сега исто така и овој проект се однесува во делот на енергетска ефикасност, но само за еден друг клон.
Десетина институции од Обштина Пробишти паплицираа со проекти кои можат да се финансираат од европски пари. За реализација на овие два проекти, Обштина Пробишти под ИПА програмата бара околу 450 000 евра. Февруари и март се месеците кои статистички најмногу ги забрзуваат умирачките кај луѓето. Минатата 2015-та на градските гробишта во Виница за овие два месеци завршиле 22 лица. Октомври е исто месец во кој најмногу умирале луѓето, а најмалку во август кога имало само два погреби. Температурните разлики најверојатно носат сериозен стрес на човечкиот организам кој го забрзува веќе започнатиот процес. На градските гробишта во Виница 2015-та завршиле 98 лица, повеќе мажи отколку жени. Статистички гледано, мажите умираат помлади и побрзо од жените. Умирачките процентално се намалени во однос на предходните години, но не се стопирани болестите. А се повеќе, како проблем се актуализира и недостатокот од гробни парцели, зашто минатата година половина од починатите се погребани во стари, а останатите во нови парцели. 2015 година, Општина Виница откупи ново земјиште од околу 900 квадрати, кое според проценките ќе биде доволно барем за наредните 3 години. А решението за наредните 30 години е во трансформација на државното земјоделско земјиште, кое е во непосредна близина на градските гробишта со површина од 10.000 квадрати, за кое постапката е во тек кај надлежните институции. Инаку со отварањето на капелата, веќе се надминати поворките по улиците, а ценовникот од 2500 денари за користење на истата останува исти 2016 година. Висината на гробарината која се инкасира во буџетот на јавното предпријатие Солидарност е 110 денари по сметка или 1320 денари на годишно ниво по корисник, со кој повратно се покриваат трошоците за погребалните услуги на операторот. Во близина на локалитетот Баргала наскоро ќе започне изградба на брана која ќе биде пред се корисна за водоснабдувањето на околните земјоделски површини. По тој повод, заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски со стручни соработници од водостопанството денес напладне ќе изврши увид на предвидената локација, поточно на Козјачка река, да се запознаат со теренот каде ќе се постави браната. На настанот ќе присуствуваат и земјоделци и представници од неколку општини од регионот. Земјотрес со интензитет од 7 степени според Рихтеровата скала го погоди денеска далечниот исток на Русија, соопштува Американскиот геолошки завод. Земјотресот се случил утринава во 3 часот и 25 минути по локално време на длабочина од 160 км во планинскиот предел на Камчатка, а епицентарот се наоѓал 87 км северозападно од регионалниот центар Петропавловск во Камчатка. За сега нема извештаи за жртви, ниту дека е причинета материјална штета. По првиот биле регистрирани уште 7 вторични потреси со интензитет од 2 до 4,8 степени во истиот регион на Камчатка, изјавиле од Руската академија на науките. Националниот и Пацифичкиот центар за предупредување на цунами соопштува дека нема опасност од појава на цунами. Откако добило одредени гаранции од Соединетите Американски држави, извршното тело на главните сирийски опозицијски групи ќе се вклучи во вчера започнатите мировни преговори, информираат од телевизијата Ал Арабија Асхадас. Услови за учество во разговорите биле прашањето за запирање на руската операција во Сирија и кревање на обсадата од страна на сирийската армија на градовите кои се под контрола на бунтовниците. Отсуството на сирийските опозицијски групи би значило загрозување на најголемата дипломатска иницијатива досега за ставање крај на петгодишната граѓанска војна во Сирија, во која загинаа повеќе од 260 000 луѓе, а милиони беа принудени да ги напуштаат своите домови. Белгиската полиција во текот на вчерашниот ден уапсила 62 мигранти во близина на брегот, од кои повеќето биле иранци, информираат белгиските власти, кои се децидни дека нема да толерираат на нивна територија да се градат соберни центри, кои може да се споредат со кампот наречен Джунгла во Кале, пренесуваат агенциите. Повеќето уапсени мигранти се мажи на возраст меѓу 20 и 30 години, од кои 10% веќе биле апсени во предходни акции. Во оваа операција биле мобилизирани 60 полицајци. Thank you.
Ракометната репрезентација на Шпанија е вториот финалист на Европското првенство во Полска, откако синоќа во второто полуфинале ја победи Хрватска со 33:29. Решавачката предност Шпанците ја направија во финишот на првиот дел, кога по водство на Хрватска од 13:10 со серија од 8:1 успеаја да поведат со 18:14, предност која ја задржа и во вторите 30 минути. Антонио Гарсија и Валеро Ривера со по 6 голови беа најефикасни кај Шпанија. Иван Слишковиќ исто толку постигна за Хрватска. За својата прва титула европски шампион Шпанија утре ќе се бори со Германија. Како предигра на финалето, Хрватска и Норвешка ќе го имаат дуелот за бронзениот медал. ФИФА им ја укина суспензијата на мадридските клубови Реал и Атлетико, која им ја изрече поради кршењето на правилата околу трансферите на малолетните фудбалери. Оваа суспензија од страна на Комисијата за жалби на ФИФА привремено е укината и ќе важи само за предстојниот летен преоден рок. Првично ФИФА им забрани за трансфери на мадридските тимови до јуни 2017 со исклучок на актуелниот преоден рок. Според упатените, Реал и Атлетико нема да минат без казни, а какви ќе бидат ќе се дискутира дури по завршувањето на сезоната. Ова беше се во првото информативно издание на Вестите за денес. Повеќе информации подготвуваме за првиот дневник во 16:30. Пријатен ден во тогаш.